јас континуирано барам полициска заштита за да може да функционира институцијата Обштина Центар. Се надевам дека образложението што го даваме особено за црквата, каде што пак ќе потенцирам и да се укине актуелниот детален урбанистички план, односно настапи стариот, и таму е истата маркица на црквата, значи пак ќе кажам, црква ќе има и невозможно да се трне, значи тоа сакам веднаш уште еднаш да го потенцирам. Меѓутоа се надевам дека ќе има разбирање, затоа што не можам повеќе да сватам зашто се протестите кога расчистивме дека предмет воопшто не е црквата, значи потенцирам дека црквата и понатаму ќе продолжи да се гради. Денеска беше закажана средба со господин Стефан, знаете зашто е таа откажана, меѓутоа сето тоа се преземени чекори од аспект на тоа да колку што е можно повеќе се ублажи оваа тензија која што јас не ја посакувам и која што се надам дека полека ќе јас нема, затоа што треба да веруваме во институциите. Ви благодарам. Црквата нема да се гради, на што ќе бидат суштинските? Нема да се руши, се извинувам, на што ќе бидат суштинските промени доколку се оваа точка се изгласа за промена на тука? Јас од секојаш кажам дека сакам Обштината да се врати на граѓаните, сакам да функционира законот, сакам да престане отуѓувањето на јавните површини, кои што им трајното отуѓување на јавните површини, кои што им припадат на граѓаните. И ќе се борам докрај, гледам дека се мерат веќе часовите кога ќе почне и последното уништување на мало парче што се наоѓа помеѓу хотел Бристол и Рамстор. Насечење дрва и повторно за мене неразумно градење на повторно на висококатлица. Сакам да го спречам проектот кој што пак не можам да разберам што ќе е една катна гража во централниот дел на паркот. И добив доверба да се спотиствам ново зупирање и не сакам да звучи нескромно, сметам дека имам добиена поддршка од граѓаните. Тоа не значи дека имам намера да го рушам тоа што веќе е направено. Од моментот кога се кандидирав до оваа пресконференција никаде го немам потребен разборот. Рушење. Ви благодарам. Какви се коментарите на амбасадорите и меѓународната заедница во петокот имаа можност да бидат до Обштината? Кај сега имав средба со представници на амбасадата на Обединетото Кралство. Не можат да разберат зошто една Обштина која што е под власт на опозицијата е буквално нападната и обседната. Дури во вчерашниот тек на денот, додека се случува протестите, ние повторно имавме управна инспекција. Тоа е веќе една акција која што не знам докаде ќе заврши. Се надам дека полицијата исто така ќе се вразуми дека нема да дозволи да се влегува овде слободно да се нападнат оние кои што работат во Советот. Не знам докаде ќе одат овие притисоци, меѓутоа не е добро за имиџот на Република Македонија. На тие средби, верувате, не се разговара само за центар. Ова е слика за демократијата во Република Македонија. Јас воопшто не сум среќен што извештајот може да трпи сериозни штети поради ова. Ова веќе не е битка, пак ќе кажам, за дуповите, за глуповите, за црквата само. Туку е многу повеќе слика и прилика за тоа каква е денеска демократијата во Република Македонија и како централната власт ја разбира таа демократија. Централната власт мора да ја прифати волјата на граѓаните без разлика дали во една општина, во овој пример во Скопје, во општина Центар, победила власт или опозицијата.